еден на еден, овозможено од Good Nature, најдоброто од чајникот на природата. Откако се направи последниот референдум, луѓето почнуваат се повеќе да бараат да се усвои како дефолт начин на одлучување за било што. Значи, им се онака уврни на луѓето да гласаат. Па така, не знам дали следите, Македонија соочена со голема одлука дали да го кинеме зимското сметање на времето, она зимско-летно. И народот бара истото да се реши на референдум. И сега кај да е, СДС ки искочи со кампања, излези, гласај, да ги усогласиме с казалките со ЕУ. На што Апасиев ке одговори со одење по дебати, кај шо ке вика, кој се тие од ЕУ да ни кажуват колку е сад? Четири! Четири е сад! Мицкоски, а ти го сакаш, Апасиев, словно да ја пуск. Не, а си, морам да признам, и мене ми е интересен. Мицкоски до последен момент ке се стега, дали да каже, дали да кјути, на крај ке искочи со став, ја не носам саат, еве, видете, поема немам, кој како сака нека гласа, народот нека си одлучи. Абе, хаос ке биде, хаос. Значи, до толку многу хаос ке биде, што ке се плашиме да одиме на улица, знаеш, да не прашаат колку е саат, па да речат ти си ваков, ти си онаков. Кај да е Стојанче Ангелов ке стави видео и насловот на видеото ке биде ако некој ме праша колку е саат, ова ке му се случи. Oh, what the fuck? Како фраер, луѓе? Стојанче е втор најголем фраер што сум го видел периодов. Прв е, фала Богу, другар му на Мицкоски од оваа фотографија. Значи, батуле, брат, имав гради у теретана неделава, многу вежбав. Не можам да закопчам јеви га, вака ги имам. Еба. Ама да се вратиме на овој референдум со сказалките. Шешелј ке ни честита на резултатот со добро е дека останавте на ист саат со Србија. Идеално да шистивте дека сте прави балкански хедои. И нормално, на крајот и викаме не на ЕУ, викаме не на сметање на време. Зошто? Затоа што сме точни во саатот или неточни во паметот. Што би рекол Мицкоски, кој како сака.